Некогаш сме се радувале на тие вуковци, ги нарекувавме во наше време, и тие беа ликови, култни ликови, буквално на мирно им стоевме на тие деца кои беа скроз одлични, кои освоја награди. Сега дојде едно време кога таквите деца кои се во тој поглед на интелектуален развој надпросечни се омалважуваат, се потценуваат. Меѓутоа, тоа ништо не ги оправдува овие пориви да убиеш, и ова е не доволно за тревога, туку е војна, буквално војна, во која што стручни, компетентни луѓе ќе треба да се направат еден собир состанок и на министерствата, и на буквално на целата, на државно ниво, да се видиме до каде одиме, да се приспитаме, затоа што се почесто сме сведоци на агресивност кај малолетници. Системот е крив. Државата е крива. Затоа што, пазите сега, детето нема да биде, детево не може да биде, ќе биде ослободено од кривична одговорност. Не знам како е во македонскиот, знам за српскиот, вчера читав, под 14 години кривична одговорност нема. Родителите исто така нема да одговараат кривично најверојатно. Тоа ќе заврши во некоја психијатриска клиника, извесен период, потоа негде ќе се обидат да го ресоциализираат и да име Господ на помош како ќе го направат тоа и после мора да го пуштат. Значи системот е крив. Она што се случува е дека како никогаш до сега се прават апели, се прават стратегии, се прави и вистински се прават едукации и така натака по школите, по системот алармира не од вчера, не од денес. И тоа се години наназад. Се става акцент на менталното здравје на младите и на децата. Но ја губиме контролата врз сето тоа. Се чини дека е недоволно.